Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувана јавност. Нетрпението и недовербата помеѓу ВМРОвските функционери очигледно продолжува и кулминира со смена на директорот на детската градинка Астибо. Очигледно и самиот градоначалник се сомнева во работењето на кадрите од сопствените редови, особено кога станува збор за финансиски малверзации и сомнителни трошења на народните пари. Јавноста добро ги памети скандалите што ја потресоа општината. Кражба на нафта тешка 18 милиони денари, сомнителните набавки на опрема и реквизити во градинката Астибо, како и бројните индиции за нерегуларности во работењето. Но едно останува заедничко за сите овие случаи. Никој досега не понесе одговорност. Дека се јаздисува со парите на граѓаните по институциите, доказ е и финансиската помош од речиси 10 милиони денари за детските градинки од парите на граѓаните. Јорданов е должен јавно да одговори за какви сомнежи за финансиски криминал се работи, каква е финансиската состојба во градинките и покрај тоа што се зголеми цената за престој во нив.